Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН на Кочани одржа координативен состанок во проширен состав, на кој беа донесени неколку важни одлуки кои се однесуваат на работата на советничката група на идниот совет на Обштината Кочани. На состанокот освен членовите од Обштинскиот комитет присуствува и председателите на местните комитети на ВМРО-ДПМН од Обштината Кочани. Партиски став е доктор Лазо Митев, подпредседател на ВМРО-ДПМН Кочани, во иднина да биде координатор на советничката група во Советот на Обштина Кочани, а председателот на ВМРО-ДПМН Кочани, Иван Иванов, е избран да извршува и функцијата председател на Советот на Обштина Кочани. Изборот на доктор Лазо Митев и Иван Иванов беше едногласен. И двајцата се очекува да започнат со работа на новите функции веќе од првата конститутивна седница на Советот на Обштината Кочани, која најверојатно ќе се одржи до крајот на овој месец.